Добар ден, почитувани гледачи. Продолжено четврто коло од првата македонска фудбалска лига и во него дерби пресметка на градскиот стадион во Скопје, дуелот меѓу екипите на Ренова и Вардар. Исто време това е формацијата на екипата на Ренова, која на домашен терен игра во стандардната комбинација сино бели дресови, Вардар во црвено црна варијанта, иако гостинската обична е бела. Ги кажа фоние причини поради кои Ренова е фаворит во овој дуел. Еве така почнува, голема шанса, 1:0 Јанчевски. На истекот на 50-та секунда, поточно на првата минута, Јанчевски носи домашно водство на фудбалерите на Ренова од 1:0. Издржаа таму фудбалерите на Ренова, еден преквешок уште на средината на теренот, одличен центаршут на 5 метри, невнимателен голманот Јовановски и за еден врвен стрелец каков што е Јанчевски, некогашниот фудбалер на Вардар. Ова е чиста ситуација и оттаму во пе. Ибрими. Убава топка. Убава сега акција за Јанчевски, голема шанса за 2:0 за Ренова и така. 14-та минута, многу дупки во одбраната на Вардар, одлично проигруваат фудбалерите за врска во екипата на Ренова. Во овој случај тоа беше и мини, остана сам, добро се отвори Јанчевски и не истрчуваше до крај од 17 метри, убаво погоди за 2:0. Силен удар во живиот зид и 2:1 Ступич ја користи ова одбиена топка од Стојанов. Како да се опуштија фудбалерите на Ренова, мислејќи дека нема опасност по изведениот слободен удар на Белчев, малку повеќе среќа да дојде таа топка до Ступич, не и во ударот, голгетерски, без многу размислување, 2:1, гледаме одличен надпревар, 18-та, 19-та минута, Вардар, барем привремено се враќа во игра, практично таа топка погоди некој од фудбалерите на Вардар, Костенцовски, и погледнете, без размислување, тоа што требаше го направи Ступич, ако чекаше, ќе беше блокиран од Стојанов, вака намалува на 2:1. Одличен почеток на надпреварот, над очекувањата за Јанчевски, има простор да ја прими, се реши да проигрува на тој начин, согради повторно Јанчевски. Убава комбинација за Тодоровски, може да игра повратно, голема шанса Ибраими. 22-та минута, многу лесно се доаѓа до позиции за гол, гледаме угол фудбал, двајцата тренери веројатно не се задоволни. Голема шанса за Ибраими во 22-та минута, имаше чиста позиција. А? Насари. Ке се игра уште една плюс. Ејупи за ПФ. Директен удар и статива. Како Ковачевиќ да не очекуваше дека ПФ може да шутира од ова невообичаена тешка позиција, меѓутоа одличен беше ударот на ПФ. Во еден момент добре дојдено за него беше оној момент на изненадување, но немаше доволно среќа до крај за да израмни. Наспротивната страна. За Тодоровски се мести за удар, го почека Емини да вкрсти, тргна фудбалерите на Вардар, по Емини му оставија празен простор на Тодоровски, еден одличен удар во 57-та минута, меѓутоа брани Јовановски. Исмаили кон Али, ќе ја привери таа топка Статовци, повратна за Тодоровски, може да шутира и 3:1. 82 минута, Тодоровски го реши на преворот против Македонија за триумф на Ренова, само го потврдува овој добар напревар за домашниот тим во 82-та минута. Невнимателни во одбраната на Вардар му дозволија на Статовци таа топка да ја одземе, да ја прими, да одигра повратно и потоа Тодоровски да погоди втор негов гол оваа сезона, 82 минута. Екипата на Ренова и дефинитивно го кринисува со триумф овој дерби на превар, дека се е вред сега со таму со Ступич. Али! Поточно Исмаили, голема шанса статива, се освободија сега фудбалерите на Ренова, знаа дека ја обезбедија победата, убаво Тодоровски од десната страна, Исмаили, 83-та минута, Исмаили можеше да им донесе и убедлива голема победа на фудбалерите на Ренова. 5-та минута, невнимание во одбраната на Деспотовски, неколку голови, така падна на овој напревар. Е, јупи на спротивната страна, 3:2. Меѓутоа и натаму е Ренова во предност, иако Вардар со помош на невнимателноста на Деспотовски се враќа во игра, ќе го направи финишот интересен. Се чинеше во еден момент дека Ренова ја заврши работата, ја заокружи победата, 3:1, сгора на тоа и
статива на Исмаили, меѓутоа еве тоа е фудбал. Почитувани гледачи, благодарам за вниманието. Двонеделна пауза, петото коло од македонската прва фудбалска лига е на 13 септември. Пријатно тето. Што судија вие кривашко?